Зошто лимонот е клучен за зимското здравје? Лимонот е едноставен и моќен сојузник кој помага во одржување на виталноста кога свежата храна е поретка. Главни придобивки. Имунитет. Еден лимон обезбедува околу половина од дневната потреба за витамин С, 30 до 40 милиграми, што е клучно за борба против зимските инфекции. Енергија. Лимоновиот сок помага телото подобро да го апсорбира железото од храната, намалувајќи го чувството на замор и слабост. Хидратација. Додавањето лимон во топла вода помага за подобра хидратација во услови на сув воздух и греење, со што се спречуваат главоболки и сува кожа. Заклучок. Без вишок калории и шеќери, лимонот е практичен додаток за секојдневно освежување. Малку лимон во вода или салата е доволно за значајна поддршка на организмот во текот на зимата. Брзи њоки со свежа буковка. Овој лесен и кремаст оброк е совршен за ручек кога немате многу време, а сакате врвен вкус. Потребни состојки. Њоки, 500 грама. Свежа буковка, 400 грама. Павлака за готвење, 150 милилитри. Кашкавал, 150 грама. Останато, една главица кромит, маслиново масло и зачини по вкус. Начин на подготовка. Пржење. На маслиново масло пропржете го кромидот, па додајте ја сечканата буковка. Пржете 8 до 10 минути додека печурките не заруменат. Сос. Додајте ја павлаката за готвење, кашкавалот и зачините. Мешајте додека не добиете изедначена смеса. Варење и спојување. Сварете ги њоките во зовриена вода, готови се кога ќе испливаат. Со решетка лажица префрлете ги директно во сосот. Гответе сѐ заедно уште 1 до 2 минути и послужете со пармезан или свеж макдонос. Мал совет. За дополнителна арома, во сосот додајте малку лук во прав или свеж босилек пред самиот крај на готвењето.